Бруто и нето просечната плата растат повеќе од 11 проценти и тоа е доволен доказ дека од опозицијата пласираат само невистини, изјави денеска премиерот Христијан Мицкоски. Сепак, подвлече премиерот, тоа не е доволно. Просечната плата треба да биде уште поголема. Прво што сакам да кажам е дека и тоа не е доволно, дека треба да биде уште поголема просечната плата и во таа насока продолжуваме како влада да работиме. Но самиот факт што и бруто и нето просечната плата растат повеќе од 11 проценти е демант за сите оние, би рекол, некрофили во рамките на опозицијата, кои што изминатиов период континуирано конструираа и лиферуваа лаги во јавноста, дека платите не растеле, дека платите стагнирале и така натаму. Но овие податоци кои што стигаат се само доволен доказ дека тие, освен тоа што не говорат вистина, шпекулираат, конструираат и креираат невистини, друго ништо не можат да сработат. Мицкоски најави работа за уште повисоки примања на работниците. Ние како влада продолжуваме и понатаму да работиме за уште повисоки примања на работниците, затоа што тоа е наша цел, да испорачаме тоа што граѓаните од нас очекуваат.